23 ноември и нов понеделник, само што забележувам дека сме во последната седмица од овој месец ноември, за да ги заокружиме всушност и овој последни епизоди од овој месец на Телма клуб. Благодарам што и днес ќе одлучите можеби да гледате Телма телевизија и секако да ги следите следниве Телма клуб наши изданија, барем од денес па се до петок. Имаме навистина убави теми кои што се надевам дека ќе ви понудат едно пријатно попладневно дружење секако во секој дневни примерни 40 минути. Војкот сме на новата европска недела всушност и на тестирање на ХИВ. За ХИВ денес важно е навреме да се открие. Секој ден тестирање имаме во Владинскиот културен центар ХИРА и според безбедносен протокол токму со заштита од COVID-19. Така што војкот и на оваа седмица од 20 до 27, така ќе започнам ноември под мотото тестирај, лекувај, превенирај, се одржа Европската недела на тестирање за ХИВ, на која што веќе седма година поред всушност се приклучува и Сдруженијето ХИРА, нашите почитувани пријатели, кои што меѓу другото секако Асоциација за здравствена едукација, истражување заедно со неколку стотици организации од 53 европски земји ширум светот, со цел да се зголеми пристапот и свесноста конкретно кон ХИВ и важноста за самото тестирање за кое што сме говориле многу наназад. Убаво е да подсетуваме секако секојдневно, меѓутоа барем кога сме во особено екот на недела или конкретно на тестирање на ХИВ, секогаш имаме со нашите пријатели од ХИРА фини едукативни содржини кои што сакаме да ги прикажеме, секако и оние видеа кои што се со цел некако да поздравиме само нели и самата работа, меѓутоа и кампањата, а во фокус годинештава кампања, меѓу другото еден малку познат факт за ХИВ кај нас, затоа и ќе говориме днес токму во денешното издание на Телма клуб. Тестирањата и советувањата за ХИВ се одвиваат согласност, ќе потсетам, интерниот протокол на ХИРА за закажување, прием и нудење како и досега на услуги на клиенти за време на здравствена криза токму во време на ковид, при што се обезбедува и заштитна опрема и за корисниците и секако во тек на овие услуги. Денес се преценува дека вкупниот број на луѓе кои што живеат со ХИВ во земјата, секој трет не е свесен дека е, за жал, ХИВ позитивен. Тоа е огромна бројка, така што во име на нели подетално истражување, во име и на наша поголема безбедност, секако дека и понатаму се секако оние, јас би рекол, мобилни амбуланти или мобилната Android апликација во случајот направи ХИВ тест. За сите овие всушност интересни податоци ќе говориме и за годинешната кампања. Може би годинава нема да имаме нели настан на кој што физички ќе може да присуствуваме, меѓутоа ќе може да се вклучиме секако се со цел да обезбедиме доволно информации и секако за наше лично безбедно функционирање, меѓу другото, и да се впуштиме се повеќе во нели брачната заедница или партнерска заедница, се со цел нели да ги испитаме сите оние можеби повторно ќе кажам критериуми кои што обезбедуваат заштита од ХИВ. Меѓутоа, Европската недела на тестирање за ХИВ и денес ќе ја проследиме всушност денес во нашето издание, и тоа со нашата Весна Илиевска Утерска, која што е проектен координатор на ХИРА. Долги години, чинам дека годинава можеме имаме и две децени постоење на ХИРА во Македонија. Ќе биде убаво искуство денес да дознаеме малку повеќе од за оваа тема и малку повеќе околу годинешната кампања која што ја подготвија. Пред да продолжиме секако со оваа тема за овој нов понеделник и 23 ноември, ќе потсетам дека навистина имаме прилика повторно да си уживаме со добрите автори и не само нели автори, туку и секако оние четива кои што се овој пат повторно во фокус, може би како бестселери или може би најбараните книги во моментот. Во случајот и оваа седмица наградуваме заедно со нашите пријатели Литература.мк или Арсламина. Може би веќе забележевте во кадарот дека пред мене и повторно на книга која што ја започнавме секако да доделуваме негде во текот на минатата недела, еве ја во кадар, така што веднаш ќе ја поканам на 3076-677. Првиот кој што ќе ни се јави ќе има прилика да ја чита Заеднички стан, една од најбараните книги, повторно ќе кажам, од авторката Бет О'Лири. Имаме прилика да наградиме тројца од вас минатата седмица. Меѓу другото, ќе потсетам дека во текот на оваа седмица веројатно може да се промени и насловот за уште едно ново четиво кое што ќе имате прилика да го проследите со нас во Телма клуб. За оние кои што ќе се јави всушност во режија на телефонски број кој што го гледате во кадарот, слободно ставете ги генералите, денес веднаш ќе ве пратиме како добитник, ќе имате прилика да се јам подигнете токму и книгата на улица Македонија веднаш против домот на мајка Тереза. Секако додека ве очекуваме, ова е и авторката всушност која што
А, ние носи оваа возбудлива книга, Заеднички стан, со обсесивни поранешни партнери, со комплицирани клиенти на работа, со погрешно обвинен брат и секако факто дека се уште не се сретнале, ти откриваат дека ако сакаш совршен дом, треба да го фрлиш правилникот низ прозорец. Така што во овој момент ќе имаме прилика да уживате со протагонистите во приказната, Тифи и Леон кои што делат стан, Тифи и Леон кои што делат кревет и Тифи и Леон никогаш кои што не се сретнале, замислите, живеат под исти покрив. Така што не заборавајте и следниот период, нели, доколку си појдете на literatura.mk да си ја набавите оваа книга, мигато имаат и други кои што ги споделиме заедно минатата седмица со нашата Татјана, уредникот од literatura.mk. Пред да продолжиме, ќе си го поздравам денешниот мој пријател кој што го вклучуваме во програма. Добар ден. Добар ден и на вас. Како сте ми со кој се дружам пред се? Гилсефа Куртеш. А не ве слушнав, извинете? На Гилсефа Куртеш. Малце тешко ве слушам, меѓутоа ќе ве поздравам. Јас се надевам дека имате убав ден и понеделник. Посакувам и на вас. Ви благодарам. Уште днес ќе видат пратени генералиите, токму како што кажав, спроти домот на мајка Тереза ќе се. На име на синот. Јас на име на синот тоа го кажав затоа што нема никаков проблем. Нема никаков проблем. Повеќе ќе да ќе одговара. Нема никаков проблем. Ви посакувам пријатно попладне, се надам дека ќе не проследите денес одлична тема има. Одлично. Ви благодарам уште еднаш. Четивото е колку што разбрав, веројатно ќе го дадете на друго име и презиме, меѓутоа никаков проблем, веднаш ќе биде пратено веднаш по завршување на оваа програма. Денес по 17 часот на улица Македонија Литература.мк си ги подигнувате, си го подигнувате всушност ова ново четиво. Би сакал пред да продолжиме да една да споделиме на убава приказна која што беше минатата година во дел од нивната кампања заедно со Хера, конкретно нели Европската недела за HIV тестирање. Годинава, оваа 2020-та, 80 години одбележување од легендарните цртани анимирани филмови кои што генерации не забавуваат и ден денес Том и Джери, безвременската приказна за борбата против познатиот мачор и глушец, која што со години секој ден некако влегуваше во нашите домови преку малите екрани, некако живе и понатаму. Сушност има бројни следбеници помеѓу љубителите на анимираниот филм и е една од можеби легендарните епизоди. Инаку би споделил дека BBC по повод ова 8 деценија од иконичниот цртан филм донеси помалку позната приказна за неговото настанување, објаснувајќи како се започнало речиси случајно. Авторите на филмот Вилиам Хана и Джозеф Барбера, мислам дека ги запознавме и ден денес ги помниме овие имиња, немале ниту 30 години кога се впуштаат во борба против големите студија во кои што звезди биле ликовите како што биле Мики Маус и Порки Прасето. Барбера своевремено признава дека мачорот го осмислиле во мигови на тешка досада, а првпат на малите екрани се појавил во 1940-та под насловот Мечето го бркаат од дома. Пардон, Мачето. Инаку, првата епизода била толкав хит што веднаш освојува Оскар за најдобар краток анимиран филм. Том и Джери речи си никогаш не говорат. Авторите велат дека за таа идеја биле инспирирани од комедиите на Чарли Чаплин. Но додека се борат во позадината во тие први години, тече сјајна музика од композиторот Скот Бредли. Ги помниме на тие прекрасни мелодични линии. Инаку, следните пак 20 години, Хана и Барбера произвеле стотина епизоди, секоја чинала повеќе од 50.000 долари и биле потребно долго време за нејзина продукција. Токму тие први филмови денес се сметаат за најдобрите поради богатата анимација и квалитетна изработка. Том и Џери им донеле на своите автори уште 6 златни статуетки и бројни награди. Кога сме кај Том и Џери, во средината и авторите на 50-тите, Хана и Барбера го превземаат продукцијскиот одел за цртани во студиото MGM, а тоа бил почетокот на златната ера на Том и Џери. За си била заслужна алчноста на собствениците на студиото, кои што во еден момент наивно проценили дека ќе се заработи повеќе пари со емитување стари епизоди, колку со производство на нови. Така што Хана и Барбира веќе во 57-та основаат собствена компанија, која тогаш не поминува добро, меѓутоа неколку години подоцна, шефовите на MGM одлучуваат да ги оживеат Том и Џери, но без нивните, замислете, изворни автори, и работата ја дали на аниматорот Джит Дич. Анимацијата поради помали трошоци ја преселиле во Прага и така натаму, тој се мачал со работа, меѓутоа тешката задача понатаму паднала на овој автор, познат по легендарните Луни Тюнс. Тој на том некако му вдахнува живот и така натаму. Останатата историја, меѓутоа, оно што сакав сега да споделам во име на овие 80 години Том и Џери, годинава ќе добиеме и официјално прв
филмски хит, кои што Том и Џери ќе бидат адаптирани нели и во реално филмско дело. Така што овие безвременски ликови од цртаниот филм официјално ќе имаат и некакво свое продолжение адаптирано во ова 2020 година. Во продолжение ќе го гледате сега и официјално трейлерот кој што е споделен за сите овие нови генерации, неку сега се враќаат со нови лудори. Се надам дека режија имаме, еве го. Да, еве го трейлерот. Приказната за нашата омилена и добропозната мачка и Џери кои живеат во иста куќа, надмудрувајќи се овие 80 години, оваа традиција продолжува во нов филм чија премиера е закажана во 2021. Меѓутоа на крајот од оваа 2020 ги споделуваат овие всушност нови информации, ќе се вратат Том и Џери во нов хибрид од анимиран и игран филм. Режисерот овој пат Тим Стори изјави дека филмот се снима во реалниот свет, Том и Џери ќе бидат додадени со анимација, ги продолжуваат своите лудори во тотално друго време. Иако главните ликови се анимирани со сличен стил, новиот филм ќе ја задржи формата, односно главните ривали повторно нема да имаат гласови. Кој собе, ве оставам малку да уживате во трейлерот, а потоа ќе најавиме уште еден краток документарен филм. We could hire an exterminator, or we can leverage millions of years of predatory evolution. If a picture of this mouse is tweeted out to Instabook Face or TikTok, we will be ruined. No, sir, that's not gonna happen. That rodent is toast. I will not let this hotel be ruined by a cat and a mouse. He's dying on us. I think I might have just pulled this off. Really? We're blowing up the whole thing. Да, Том и Џери од анимирано издание ни се враќаат во хибридно, овој пат во игран филм. Ке подсетиме уште еднаш, премиерата ќе се случува следната 2021 година. Примерно го прикажавме всушност и на Тилма овој трейлер кој што ја најава оваа нова авантура која што трае точно 80 години. Меѓу другото ќе подсетам во име на оваа европска недела на тестирање за ХИВ, во која што и нашата организација Хера се вклучува. Ќе подсетиме дека минатата година, знаете дека имавме прилика да наградуваме, меѓутоа и да говориме всушност со нашите пријатели од Хира и да наградуваме нели презервативи и да говориме секако на овие теми и со наши соговорници во студиото. Меѓутоа, едно од најбавите можеби работи и за мене лично беше тоа што со Цеце бевме вклучени во токму на убава тематска наша интерактивна работилница која што имавме со присутни гости токму во на некој начин мултимедијалниот или кафе бар Котур во центарот на Скопје, беа прикажани неколку интересни куси документарни филмови, поточно ќе кажеме од протагонисти вистински луѓе кои што ги споделуваат и потикнуваат своите приказни бидејќи тие самите се сочеле со за жал нели болеста, меѓутоа да кажеме повторно оставен на маргините со нели некакви интересни приказни кои што ги споделуваат од прва рака. Меѓутоа, ова е едно од приказите која што мене лично исто така ми допре до срце, така што се надам дека следните 4 минути ќе имате прилика да уживате со Иванка, која што во овој филм таа не го открива својот идентитет, меѓутоа раскажува приказата и со што се соочила во животот, со дискриминацијата и така натаму. Потикнува, интересно е тоа што ќе потикнува, а во име на разговорот токму со Весна Илиевска-Утевска, ќе подсетиме дека имаме мобилни амбуланти на кои што може да уште веднаш да се тестирате токму во оваа нова европска недела на ХИВ тестирањето. Останете со нас и денеска траеме некаде до 13:45. I moved 8 years ago to Holland.
I had never expected before I would be able to live in a foreign country. But love is strong, and with time, home is where your heart is. I found out 5 years ago about my HIV status. My husband became very ill, and we didn't really know what was going on. When I found out that we were both having HIV, I was still recovering from cancer. I was feeling weak and I was feeling vulnerable. And I didn't have time to process everything that was going on. It was just a matter of survival. I had to fight two diseases at the same time. I remember it was such a stressful period. I was very angry at my husband because of putting us in such a difficult position. And on the other hand, I could understand that he might have felt devastated for being infected and for knowing that he had infected me as well. I couldn't possibly imagine living without him. When I was dealing with cancer, he had seen me in the worst possible situation, and he didn't leave me. He was taking care of me all this time. So one thing is certain, we truly love each other. Not many people know about my HIV status. Where I'm from, there is a big taboo surrounding HIV. When people know you are infected, they won't even want to shake your hands anymore. My family doesn't know about my status. We believe that they will blame my husband for it. And I'm also afraid that people will treat them differently if they would know. I'm afraid they will be isolated and that they will not be accepted by society anymore. The shoes I'm wearing today are very important to me. When I was dealing with cancer, my doctor told me at a certain time that he had bad news for me. They were out of options for treatment. I only had a couple of months left. I thought to myself, if I were to die, let it happen tonight. I remember when I woke up, I looked out of the window of the hospital and I saw everywhere snow. It was Christmas Day and everybody was celebrating with their families. And I asked myself, will this be the last snow you'll ever see in your life? That's when I told myself, no, it won't be the last time. Get your shit together and put your life back on track. Eventually, when they released me from the hospital, I put those particular shoes on and I put on makeup. And when the doctor who was treating me during the rehabilitation came to say goodbye, I just stood up proudly and he told me, this is the woman I wanted to see this whole time. And since then, every time I have faced a difficult situation, I put these shoes on. Sometimes you find yourself in the middle of nowhere, and sometimes in the middle of nowhere you find yourself. Иначе баш супер изгледаш. А чекай сега, сегаш да кажеш дека ја имам? Защо би имам? А приеска дори граф имахме контакт, добре. Ту се напив по твоето шише. Брат, со таков контакт имаш корона, а фатиш, а не хип. Девојка ми нема хип, а най-нормално си имаме секс. Како е можно тоа? Брат, ние шо имаме хип, примаме и терапија. Безплатна е кај нас, со неја можеме най-нормално да живееме.
6 месеци откако ќе се почне со терапијата, вирусот станува недетектабилен. Се спушта на толку ниско ниво што не може да се измери. Потоа што не може ни да се пренесе преку секс дури ни ако се скине кондомот. Не сум знаел за ова, брат. Сигурно не си знал ни дека лани во Македонија две хив позитивни мајки имаат родено бебиња без хив, само зашо беа на терапија. Абе, играте? Ајше. Лајдеш? Се за подарокот вечно и нели како и секоја година заеднички го поддржуваме всушност ова наше движење и вашата кампања. Убаво видео, мора да признаеме повторно да заблагодариме и да честитаме секако повторно на ХЕРА асоцијацијата за здравствена едукација и истражување заедно со неколку стотици организации од 53 европски земји и понатаму ни ги шират овие едукативни содржини. Секоја година имаме прилика во овој период да уживаме секако со интересни теми и разговори пред се вакви едукативни видеа кои што мислам дека потикнуваат особено стимул кај не само по одрасната, туку особено по младата популација, навремено да се нели тестираме конкретно за ХИВ, а сме говорили многу пати, не мора само тоа нели да го спомнуваме во екот на Европската недела на тестирање за ХИВ. Меѓутоа како и да е, ќе честитам секако и за макотрпноста и во време на COVID-19 или време на пандемија, не се откажуваме понатаму некако фокусот да го доведеме барем во оваа седмица да се осврнеме секако на темата и проблематиките и секако протагонисти кои што ги шират сите оние прекрасни јас би рекол стимулативни приказни, како што тоа го погледнаме се надам уживавте со Иван, како не се лажам, една од дамите кои што нели ја споделија приказната и денес на филма. Благодарение на ХЕРА го имаме и овој кус документарен филм. Токму на оваа тема, Весна Илиевска-Утевска, проектна координаторка во ХЕРА и говориме Европска недела на тестирање за ХИВ. За ХИВ денес важно е навреме да се открие. Чести привилегија што те гледам вака. Живи, здрави. Многу благодарам на поканата и благодарам на поддршката од тебе, од Телма Телевизија, што вака континуирано ни ја дават. Да. Особено јас кажа Весна дека минатата година навистина ми беше чести привилегија и на Цеци и моје лично задоволство да се вклучиме директно да бидеме во таа интерактивна дружба која што имавме во мултимедијалниот центар и кафе бар Котур во центарот на Скопје, да. Каде што имавме прилика со ваши пријатели, студенти и нели посетители конкретно да ги проследиме овие фантастични видеа. Се уште не ми излегуваат од мојата убава меморија, бидејќи секогаш убава кога имаме од близко луѓе протагонисти, во случајот ќе кажам, кои што се соочиле нели со дискриминација, меѓутоа и во различни делови од светот каде што некаде се пуштени сами на маргините и морале некогаш и географски да се преселат, се со цел нели да живеат малку послободумно и во земја каде што можеби нели поприфатено и не е толку тоа страшно како што нели некако особено во минатиот век бевме навикнати да слушаме за ХИВ, како што некогаш нели болеста за жал беше и смртоносна. Денеска е многу е сето тоа напредно, меѓутоа благодарение на тебе и целиот тим кој што работи во ХЕРА. Ако не се лажам, сега вака долг вовет, 20 години имаме работење од ХЕРА година? 20 години. Точно денес. Тоа не е малку. Оваа година прославивме 20 години. Две децении. Тоа не е ни малку да бидете толку присутни помеѓу нас и секоја година макотрпно некако да најдете нова формула, нови методи, интересни содржини, нови статистики, нови истражувања, приказни да ги споделите со и македонската јавност. Да, благодарам на честитките. И понатаму продолжете со ова темпо. Не е малку и колку време си, ако не се лажам, во ХЕРА? Јас сте 3 години. 3 години, ако нешто... Трета година. Трета година. Ако нешто ти направи вистинско задоволство од работењето овие 3 години и ти потикна и те промени, може би, куса, што би било тоа, Весна? Верам и самиот тим со кој што работиш, дополнително. Па, тоа е тој склоп на околности што ме прави, ми прави чувство дека можам да придонесам кон... во едно мало делче, во најмал сегмент, нека биде дека можам да действам и да придонесам кон тоа обштеството да се смени на подобро. Да има, да ги чувствуваме и да ги живееме промените што веќе ги визионираме подолго време на назад. Јасно. Ке потсетам дека веќе сме во екот на Европската недела на ХИВ тестирање, токму од 20-ти па сега 27-ми. Годинава мотото е тестирај, лекуј, превенирај и кон која веќе 7-ма година, ако не грешам, поред се приклучува издржањето, како што кажа. Да, ХЕРА. Точно така. Во овој период од годината редовно ја одбележуваме Европската недела за ХИВ тестирање, веќе
Од пред две години веќе имаме и на пролет, во мај, Европска недела на тестирање, така што имаме повеќе прилики да укажуваме на тоа колку е важно да се тестираат луѓето за ХИВ, да се подигне свесноста за важноста за ХИВ тестирањето и да се зголеми пристапот до сервисите за ХИВ превенција. Доколку се тестираат луѓето за ХИВ, порано може да откријат, да си го откријат својот ХИВ статус. Така. И доколку има потреба, може да се да имаат добиено пристап до грижа, до терапија, до поддршка. Јасно, јасно, што обезбедувате секако со вашиот тим заедно. Да, тоа се веќе понатаму, значи ние препраќаме до Институтот за јавно здравје, до инфективната клиника. Постои една соработка, исто така со 14 други граѓански организации. Заедно партнерски, да, во 10 градови во Македонија. Браво. Од 2007 година наваму постојат сервисите за ХИВ тестирање и советување. И покрај оваа цела ситуација, како што е со пандемијата во овој момент, ние продолжуваме непрекинато со услугите за ХИВ превенција, заради тоа што е многу важно да се открие ХИВ навремено. Кога ќе се открие ХИВ навремено, веќе се има можности навремено да се добие терапија, а самата терапија значи дека лицата можат да си продолжат со нормален живот понатаму, дека можат да живеат, да имаат ист животен век. Абсолютно. Како секој, како било кој друг останат, можат да планираат родителство лицата што живеат со ХИВ. Така што денес темата со ХИВ работиме во правец да се свати сосема нормално. Јасно. А ХИВ тестирањето би сакале да дојде до ниво како да одиме на заболекар. Затоа што како што систематски преглед некога што се вели лекар или да си провериме крвна слика да речеме. Така, затоа што како што треба да ги гледаме другите сегменти на нашето здравје, исто така треба да се грижиме и за нашето сексуално здравје, вклучувајќи го и тука и тестирањето за ХИВ. Јасно. Инаку тоа зашто оваа година ние на оваа година што ни е во фокус на оваа кампања, ние на еднакво на Н, што е многу непознат да термин да речеме кој што факт кај нас. Така е. Всушност за ова Н еднакво на Н подолго време се знае во научната јавност, но истражувањата што беа темелно спроведени и што дадоа резултати за овај сосема го потврдија се од пред прилично скоро, од пред 2-3 години. Тоа значи недетектабилно, дека еднакво на непреносливо, се однесува за терапијата на ХИВ, која што ја примаат луѓето со ХИВ, која што патем е бесплатна и достапна кај нас за сите луѓе што живеат со ХИВ. Таа делува на таков начин што го спречува размножувањето на вирусот на ХИВ во крвта и го потиснува нивото на вирусот до недетектабилно ниво, велиме. Тоа значи дека не може да се открие со стандардна крвна анализа. Така. И од тој момент кога веќе нема да може да се открие на таков начин, веќе станува ХИВ и непренослив. И по сексуален пат, и доколку е сексуалниот однос и незаштитен, односно без кондом. Тоа значи дека самата терапија за ХИВ денес е многу ефективна и значајна превенција од ХИВ. Сметам дека кога овој факт ќе биде доволно распространет во јавноста, дури и оние стигма и дискриминација кои што и предрасудите кои што се поврзани со тематиката ХИВ, дека веќе нема да имаат на која основа да постојат. И затоа е многу важно да се знае ова. Јасно. И да се поттикнат што повеќе луѓето да дојдат во младинскиот центар на Хера во оваа прилика, додека трае Европската недела, но и понатаму. Во моментот простина дегресија, како што е Хира и секаде во тие други 53 организации, се случуваат вакви активности? Се случуваат активности, да, но и со тестирање, и со вебинари, но главно е таа целта да се зголеми пристапот до ХИВ тестирањето и разбирањето на важноста за ХИВ тестирањето. Ги разменувате весни искуствата или да речеме во ист формат или во ист дух
се одвиваат активностите, како што е сега во случајот N еднакво на N, нели и така натаму? Ова конкретно е наш избор за N еднакво на N, тоа зависи од во која земја, зашто не се работело во последниот период, што е помалку познато. На таков начин се одлучуваат активностите, но пристапот до HIV тестирањето што е зголемен, тоа е подеднакво за сите. Кај нас во Младинскиот центар наводно, сакам да знам, во текот на оваа недела, која што трае до петок, има секојдневни смени за HIV тестирање од 16:30 до 20:30. Тоа близина на клиничкиот центар, така? Да, во рамки на амбулантата водно. Така. Да. Телефонот на кој што може да закажат гледачите е 3176950. Може да се закаже термин најдобро сега, инаку се одвиваат тестирањето и советувањето за HIV според интерен протокол на ХЕРА за закажување и прием на клиенти за време на здравствена криза од COVID. При што се овозможува и заштитен материјал на сите корисници на услугите. Да, меѓу другото, да ќе подсетам, пред 2-3 години, кога јас дојдов во центарот, и за многу кусо време ќе добивате резултатите. За 30 минути. Значи, баш ова е тестирање со брзи HIV тестови. Многу е важно да напоменам и дека тестирањето е доверливо, под шифра е, нема потреба, Ясно. Бесплатно исто така, нема потреба Най-важно. Од давање на информации лични, ниту има и презиме, не е потребно да се даде кога Ясно. Се тестира. Сима лица кои што прават еден кус мал прашалник, се очекуваат тие 30 минути. Да, и се добива и советување Супер. Во однос на ризиците и на тоа што е ризично однесување. Ясно. Доколку е потребно за клиентот. Супер. Се сеќавам не од, значи минатата година, нели пред да се случи и тој настан на кој што не поканивте. Толку години да речеме, нели, сме тука присутни, информираме и така натаму, секогаш била интересна темата за HIV, меѓутоа се уште и кај нам како можеби медиумски работници, новинари постоеле некакви стигми, меѓутоа тоа е во моментот фокусот што секогаш знаете да бидете навремено тука за луѓето да ни информирате. Се сеќавам тогаш со сите не можеме да престанеме да разговараме на овие теми и да ги пренесуваме меѓу другото работите кои што ги дознавме толку благодарени на неколку состаноци и тој настан. Значи дека навистина не треба со негација и понатаму додиме убаво да ги гледаме овие содржини. Да, јас верувам дека инспиративно кога ќе се слушнат овие нови информации за оние кои што се нови буквално да ги прошират во својот круг затоа што е во однос на она што било HIV во 80-тите, е новина во секој случај. Абсолютно, мислам и е ослободувачка новина. Едно од најважните можам да кажам, да, баш дека е ослободувачки. Сакам да прашам еден некаде конкретно разговорот. Чинам дека денес можеби младите се посвесни во поглед можеби на или да речеме не ја нема таа толкава дискриминација со оглед на тоа дека малку се темите поопширно фатени, достапни им се во секој момент. Нели, во минатото, јас и ти може сме биле во ера кога било само телевизијата и радиото и тоа што ќе се пласира днеска многу лесно можеме сами да имаме пристап до информациите кои што се поврзани со HIV. Колку се информирани денес новите студенти, новите млади или генерално популацијата од помладата генерација? Па јас верувам или сакам да верувам дека се доволно информирани. Да, денеска има море од информации на секаде околу нас, но тоа на некој начин ни направи оптоварени со многу различни дразби од различен тип информации околу нас, така што никогаш и не постои некаква, да речеме, негативна страна на сето тоа. Но информациите за HIV се достапни, може да се добијат во секој момент, ги има на веб страната на ХЕРА, hera.org.mk, ги има исто така и на нашата мобилна апликација за мобилни Android телефони. Направи HIV тест, може да се симне апликацијата од Google Play бесплатно. Може да се дознае на апликацијата и за тоа каде најблиску до нас може да направиме HIV тестирање на територијата на целата држава. А така што информации има. Колку сме отворени, колку ги слушаме во кој момент, сепак зависи од секој од нас поединачно. Јасно, јас знам дека и телефонски те прашав, не можеме толку така да располагаме со бројки, меѓутоа би те прашал дали има можеби прогресија во поглед на процентот на заразени изминативе години и оние кои што
да речеме, биле смирени и ги препателе може би третманите сосема спокојно и да подсетиме покрај токму овој центар во кој што може да се тестираат, имате други мобилни амбуланти распространети широм Македонија кај што ќе може да се тестираат од другите градови. Да. И освен што го имаме младинскиот центар на Водно, имаме и младински центар, сакам да знам, во Шутово Ризари. Има стационарни сервиси на останатите партнерски организации, ги имаме мобилните амбуланти, комбињата кои што уште повеќе овозможуваат да биде пристапно и во понепристапните делови од Македонија хив тестирањето. Така што тоа се случува и на терен и во стационар. А околу чисто онака можеби прогресот или процентот има зголемување вака од можеби изминативе години да речеме. Благодарение на работата на теренот и на сите партнерски организации, нашата и на институциите исто така и на кампањите, се случува се повеќе да се откриваат позитивните случаи на хив, но потребно е уште повеќе заради тоа што според последните, не се баш последните од предминатата година, се последните проценки на ова поле, секој трет се проценува дека секој трет од луѓето што живеат со хив не е свесен за својот статус, односно не знае дека е хив позитивен. А доколку го знае тоа, ќе добие навремен пристап до терапија и ќе му се овозможи и да живе со нормален и квалитетен живот, долг животен век и да се превенира приносот на хив понатаму. Тоа што е најважно. Одлично. Весна, ти благодарам за ова курсо информирање и драго ми што секогаш можеме да се вклучиме барем во нели ова европска недела на тих тестирања. Ќе потсетам и понатаму како непрофитна организација, навистина јас повторно ќе кажам, формирате една убава екипа од луѓе кои што работат на оваа тема и мисијата навистина понатаму успешна нека биде како и досега овие две децении ваше активно работење. Благодарам многу, Марко. Да. Еве за крај во име на прекрасното ново видео, јас и ти споделивме, нели, пред да го направиме овој разговор, дека тие 5-6 колку беа куси документарци кои што имавме прилика да ги погледнеме, беа поздравени нели од Аплоз. Да. И навистина Иванка беше еден можеби од интересните дами или проект кој што и мене ми остане да, така при срце. И беше едно од видеата што остави најголем впечаток. Впечаток, да. Така што честитки за ова ново видео, ќе имаме прилика во следниот период дека трае и вашата европска недела на хип тестирање да се подсетуваме и да го погледнеме и да потикнуваме секако особено луѓето и секако младите да се тестираат навремено за хив. Благодарам многу за поддршката на нашата мисија. Секогаш. Тука ќе ви заблагодарам, секако следува и нашата Нина, потоа следува и новото издание на Телмамбуланта овој понеделник. Се слушаме утре.